Каде е лажењето и подготовката за еден масовен криминал, масовен криминал, кој што ќе ги засени сите други криминали у државава? Зошто? Македонија нема да земе никакви инвестициони фондови, никакви пари за инвестиции, никакви инвеститори нема да дојдат у Македонија. Тоа што ќе го потпише утре Ацо Николовски со UK Export Finance, значи тоа е тело на британската влада, која што на домашните фирми, на британските фирми, им ги осигурува инвестициите, тоест работата во странство. Тоа значи следно. Македонската влада ќе потпише договор со ова владино тело. Ова владино тело ќе гарантира на британските банки дека ако Македонија повлече кредит од некоја британска банка, дека сигурно ќе го исплати кредитот под уцена или под некоја санкција од британската влада кон Македонија. Што ќе се случи? Овој договор ќе важи само за британски компании. Тоа значи дека Македонија ќе повлече кредит за некој, не знам, за железница. За да се изгради тој проект, согласно овој договор, ќе мора да се ангажира британска фирма, која што ќе се плати од парите кои што ние ги земаме од британска банка. Тоа значи дека се задолжиме 6 милиарди, тие 6 милиарди ќе ги даваме повторно на британска фирма. Истовремено ќе плаќаме од тој кредит кон британската фирма и кон британската банка. Значи ние 6 милиарди ќе ги плаќаме два пати плюс камата. Што е овдека интересно? Ова UKEF бара 30% од ангажираноста да биде на британските фирми. Тоа значи дека, а и Мицкоски тоа го кажа, за изградба на овие проекти ќе бидат вклучени 70% македонска оператива. Тоа што значи во превод? Ако се договорат. За овие проекти ќе нема тендер, ќе нема јавни набавки, туку ќе се договараат у четири очи и таму ќе бидат вклучени македонска оператива, која што ќе биде најблиска на ВМРО-ДПМНЕ или ќе плати аванта, и практично целата таа македонска оператива која што ќе ги работи овие 6 милиарди евра или 5 милиарди фунти, ќе завршат пак на крајот кај овие кои што го потпишале овој максимално штетен договор за држава. Овој епски криминал ќе ја задолжи Македонија и идните генерации на Македонија у наредните 25 години со 6000 евра за секое новородено бебе. Значи, секое новородено Македонче, Албанче, Ромче, не знам што, секој новороден граѓанин на оваа држава ќе се роди со долг од 6000 евра.